денеска во 16:45. Следно. Тромбон. Компот. Регистар. Лисица. Као ночи ове на лена лена дебела. Кого? Началник. Раштански, лозија. Малте. Патник. Како патник човек? Расход. Расол. Магнат. Майгади. Придружник. Пирушки. Лепеза. Да. Надзор. Расол. Умри мушки на мој знак. Харем. Султан. Харем. Хаким. Добро, следно, ајде. Брат, не следно. Врне, врне. Врне, врне. Среќни луѓе. Денеска во 16:45.